Поздрав до сите учесници на конференцијата, пресел до организаторот. Морам да ви кажам дека сум малку изненаден што бидејќи учествувам по прв пат на ваков тип на конференција, меѓутоа предпоставам дека и за вас и за сите кои учествуваат на конференција, ова е за прв пат, да имаме еден вид академска институција со академска конференција со учество на и на политичари, а да биде онлайн. Меѓутоа, ситуацијата со коронавирусот, вирусот не натера да размислуваме и на поинаков начин и да правиме вакви така наречени дигитални конференции. Да ја врзам ова последна моја констатација со темата на конференцијата, за прв пат во својата историја и НАТО пред неколку дена, точно на 2 април, направи прв пат видеоконференција на сите министри за надворешни работи на земјите членки и за нив беше тоа необично. Меѓутоа, ситуацијата налага таков тип на однесување, да продолжи да функционира институциите, меѓутоа во малку видоизменети околности. На почетокот би сакал да го честитам, иако со мало задоцнување поради воредните околности, денот на НАТО, 4 април, кога организацијата е формирана, и сакам да си го честитаме сите членството на нашата земја во Алијансата. 30-та земја членка станавме конечно, ова го чекаме од 93-та, би рекол, од првата декларација во тогашниот македонски парламент, донесена со апсолутен консензус од сите парламентарни групи за наше членство во Алијансата и особено 99-та, кога на априлскиот самит во тоа време во Вашингтон, станавме формално членка, формално кандидат за членство и влеговме во циклусот наречен годишни национални планови за членство. Јас имам посебно чувство на задоволство со оглед на моите предходни задолженија, работни задолженија, најверојатно околу, можам да кажам, околу 20-тина години се бавам со прашањата на одбраната и безбедноста и предходно бев и национален координатор за НАТО и советник за национална безбедност на 20 председатели, сето тоа имаше и тоа како директна релација со нашето зачленување во оваа алијанса. И секој пат сум мислел дека НАТО е предуслов за развој. Значи, ако имате гарантирана безбедност и граници и територијален интегритет, јасно е дека во секоја друга област можете само да напредувате, бидејќи веќе ги имате предусловите за такво нешто. Според мене, нашето зачленување во НАТО е еден од трите најважни моменти во нашата понова историја, сигурно еден од трите најважни моменти од нашата независност до денес. Значи, ако првиот историски момент за нашиот народ, за сите нас, за нашата држава 91 и 8 септември, која стекнавме независност, ако е вториот 93 и 8 април, која станавме членки на Обединети нации, ова е секако со таа, да наречам, стратешка тежина и мислам дека кога год ќе правите анализи за тоа што се случувало во првите 30 години од нашата независност, овој чин, нашето зачленување во Алијансата, едноставно не ќе можете да го избегнете. Што сега работи НАТО со оглед на овие околности кои знаеме дека се драстично изменети на глобално ниво? И само неколку реченици ќе ми дозволите да кажам како е поставена Алијансата во моментов, за да се разбијат сите оние тези на скептиците кои постојано велат дека НАТО е организација од некои стари времења, од времето на биполарната подлоба на светот, од студената војна и дека не се има адаптирано на новите околности. Тоа не е точно, е во однос на најновата оваа пандемија што имаме сега во врска со коронавирусот. Последната теза која е кажана на највисоко министерско ниво во седиштето НАТО е дека НАТО прави се во овој момент оваа здравствена криза да не премине во безбедносна криза. Чи за таа цел сите препораки на Светската здравствена организација, една организација која што е НАТО, стрикно ги спроведува, ги следи, иако се работи пред се за воено-политичка организација, сепак ги следи. Во штабот на НАТО, новиот штаб на НАТО, отворен од минатата година, е драстично редуциран персоналот на луѓето кои работат. Таму редуцирани се сите патувања на луѓето кои работат, а ги има илјадници, освен оние врзани директно со воените мисии. Многу се засилени мерките во склад со препораките на СЗО за заштита на војниците под капата на НАТО во меѓународните мисии. Например, откажани се групните посети на Алијансата, кои беа дел од таа програма на приближување на Алијансата до обичните луѓе, значи такви работи нема, исто како што е да речеме во нашите институции со така наречените отворени денови кај нас во парламентот или во кабинетот на председателот, и тамо нема повеќе отворени денови. Што конкретно
НАТО прави во последниве недели или денови, да кажам. Имаше пред неколку дена состанок редовен на министрите за надворешни работи, меѓутоа закажан е вонреден состанок на сите министри за одбрана на земјите членки, кој ќе биде овој месец, април месец, затоа што очигледно е необходно дневно следење на она што се случува со пандемијата и тој аспект како НАТО ќе се адаптира и како НАТО ќе се спротивстави на заедничките напори кои ги прават различни држави и различни институции во сите тие држави. Според последните заклучоци на овој последниот министерски совет, на НАТО, НАТО дава поддршка на своите земји членки во три насоки. Прво дава комплетна логистичка и транспортна поддршка за транспорт прво на медицинска опрема која е необходна кај земјите членки, која има повеќе да транспортира кај оние кои имаат помалку. За таа цел се ставени и најголемите карго авиони C-17 на НАТО, во овој момент три од нив кои се во постојано летање, да наречеме, меѓу земјите членки. Последната голема пратка беше од Романија кон Италија за одредена медицинска опрема која недостасува во таа веројатно најтешко погодена земја на алијансата покрај Шпанија. Потоа комплетната логистика ја обезбедува помеѓу членките во делот на потребата за медицински персонал од една во друга земја членка. И оно што е интересно, НАТО учествува со своите иновативни технологии. Постои една силна гранка во рамките на алијансата која се бави со новите технологии. На пример, НАТО има поприлично искуство во 3D принтањето. И ова се последно што е интересно да го знаат и оние кои следат оваа конференција и целокупната наша јавност. Од пред неколку дена започна производството на преку 3D принтери на заштитни медицински маски кои имаат посебен систем за вентилација во Италија. Значи тоа што НАТО досега го имаше како експертиза во тој дел, како научно достигнување, е дадено на користење на таа земја членка, каде што тоа е необходно и низ една специфична локална иницијатива, нели, јавно-приватно партнерство, значи алијансата со една локална фирма, таму веќе тоа го изработува преку 3D технологијата. И тоа е во овој момент голема поддршка за Италија, која има, меѓу другото, недостаток и во овој сегмент. Она што нашата македонската јавност треба да го знае е дека НАТО изминативе неколку години, значи многу пред да се случи пандемијата и многу пред да станеме ние земја членка, веќе обучи над 500 лица, значи наши тука вработени по институциите, да работат во овакви услови и тие се составени сите во тој капацитет да работат и да се снаоѓаат, значи во воорени ситуации, вклучувајќи и заразни болести. Една од институциите која има директен бенефит од тоа што станавме земја членка на НАТО и е дел од тој заеднички здружен информативен систем на НАТО е Центарот за управување со кризи, кој е дел од програмата на НАТО наречена Next Generation Incident System, кој служи за подобра размена на информации и подобра соработка меѓу институциите. Меѓутоа, внимавајте, зборувам за размена на информации на подрачјето на нашата земја и за подобра координација меѓу нашите домашните, тукашните институции. НАТО тоа го мапира, ни дава технолошка подршка од позадина во тој дел, бидејќи ние тој тип на капацитет го немаме и ние многу побрзо разбираме што се случува во рамки на нашата држава и каде е необходна поголема помош или присуство поголемо на одреден персонал. Тоа претходно го немавме, односно работевме, бевме оставени сами на себе. Сега имаме цела алијанса со 29 земји членки кои тоа го работат. Сакам да, за да не должам многу, бидејќи во воорени околности не треба и премногу долго да се зборува, само да споменам уште една теза и да разработам на кратко колку ми дозволува времето, која е битна во рамки на оваа пандемија и е значајна тука и нашата соработка со НАТО, односно веќе сега внатре како земја членка. Тоа се тие кампањи за дезинформирање на јавноста. Сте слушале хибридни закани, знаеме сите кои изминативе неколку години ги имаме ние во различен облик и со различен интензитет и кај нас. Меѓутоа сега повторно имаме еден вид на хибридна војна меѓу засегнати страни, меѓу ентитети и меѓународни организации и така натаму. Меѓу останатите кои се еден вид на колатерална штета во оваа смисла е и нашата земја и во тој дел ние добиваме исклучително битна не логистичка, него информатичка поддршка од НАТО и во делот на пробивање на вистината до крајните корисници, со тоа ги демантираме лажните вести кои имаат за главна цел да го подкопаат, вербата, до вербата на граѓаните во нашите институции, што и вербата генерално во системот на демократијата, како најдобар политички систем,
каде што се сместени нели и та останати земји членки на, на Алијансата. Значи НАТО помага тука, ни помагаше и предходно, меѓутоа сега ни помага многу повеќе со размена на информации, со размена на вистински информации и тоа е еден од бенефитите директни кои ги имаме сега како земја полноправна земја членка на Алијансата. Сакам да ве поздравам уште еднаш на крајот и да си посакам да си посакаме сите ние идната година денот на НАТО да го прославиме во нормални околности и да го прославиме вака гледајќи се очи во очи што се вели директно во еден физички жив контакт, а не вака на дистанца, бидејќи сепак тие традиционални конференции барем мене како човек од постарата генерација ми се многу подраги. Поздрав до сите.